Палевски кажа дека на 22 поправал котел, така? Така. Мислам дека така беше. Кога Жижовски бил убиен. Арно ама излезе дека не го поправал тогаш котелот. Се сеќавате на ова? Комуникацијата цела ја имам и ви тврдам дека исказот на Ерол со она што на лице место го гледам дека Палевски води емисија, нема врска. Во сред емисија сум, ќе те замолам за една помош. Можеш ли да те замолам да ми ја препратиш како линк и јас да ја пуштам на Ландов да се увери во тоа што го зборувам? Кој ден е емисијата, бе? 28. 28. Добро. Значи, од 10 часот 11, тоа значи 12, 1 часот и 20 минути, околу 1 и пол. И кога бил? А контактот кога бил, ми рековте, на лајв подкаст сум, завршувам за брзо, ќе ја земам кирката, лаптопот е со мене, доаѓам кај тебе. Ова беше во 11:42. Значи дека му рекол на подкаст сум, што се потврдува затоа што подкастов траел во тој период, ќе ја земам кирката, лаптопот е со мене и доаѓам. Ги имам. И сега, господине Страшевски, кој лаже? Ерол. Му пишал во 11 часот и 42 дека бил на подкаст и дека кога ќе заврши ќе дојде кај него. Се совпаѓа? Не. Вие го спорите датумот на контактирање, сега Не, и времето. Додека е Палевски на емисија, Па еве го, не може да биде и кај Ерол и таму. Дали бил на Крш муабети во времето кога контактирале? Дали му пиша лајв сум? Така, во лајв сум. Епа, што е спорна комуникација? Спорно е затоа што тој как времето кога кажува дека бил кај него, Палевски не бил. Не на Суштината е, вие велите, Палевски го поправал котелот на 22, тоа е денот кога Панче Жежовски е грабнат и убиен, а не на 28. Јас ви велам, на 28, да, точно е, имал Палевски подкаст и дека подкастот бил од 10 часот и 11 минути до 12 и нешто, и да, си размениле пораки, бидејќи се совпаѓа материјалниот доказ кој вие го велите Крш муабети со ова, каде што Ерол вели, ми рековте на лајв подкаст сум, завршувам за брзо, ја земам керката, лаптопот е со мене, доаѓам кај тебе. Ова беше во 11:42 минути. Што поголем доказ ви треба? 11:42. Ја размениле пораката. Добро. Тој му вика за кратко ќе дојдам. Ерол тврди дека за 40 минути во исказот понатака дека бил кај него. Поентата е дека на 28 била комуникацијата. Дали Палевски бил 40 минути подоцна или 2 сати подоцна е многу ирелевантно во целава ситуација. Докази од постапката.